Од денеска престанува да важи мерката за гарантирана цена на голем дел од прехамбените производи, ја истекува и рокот на владината одлука со која беа намалени увозните давачки за зеленчукот. Граѓаните со кои поразговаравме велат дека не очекуваат да поскапат производите. Од денеска се одмрзнуваат цените. Што очекувате, да останат на исто ниво, да поскапат или да поевтинат? Ја не знам дали нешто поевтинило до сега. Ја не се сеќам, ај посетите ме. Не верувам дека нешто ќе се поевтини, само ќе оди нагоре. Тоа е. Но денес кога одмрзнуваат цените, очекувате да останат на иста, на исто ниво, да поскапат или да поевтинат? А, поевтино, како да поскапат? Кои примања имаме? 150 денара ми качиле. Па ќе видиме, ние сме надикнати на се. Што очекувате, да останат исти, да поскапат или да поевтинат? Да поскапат. Како ше ги поскапуваат и да поскапат. Така е. Од Државниот пазарен инспекторат велат дека во текот на вчерашниот ден извршиле надзори низ цела територија на Македонија во поголемите ланци на маркети, со цел да се утврди дали се почитуваат антикризните мерки за намалување на цените. Надзорите се пообемни, ке траат 3-4 дена, а од првичните информации било утврдено дека има прекршоци, но од Државниот пазарен инспекторат посочуваат дека ќе почекаат да завршат надзорите во целост, па да ги соопштат конечните податоци. Во повеќе наврати потенциравме дека како институција немаме надлежност да влијаеме врз формирањето на пазарната цена, која е исклучиво слободна волја на трговците, но исто така трговците треба да бидат општествено одговорни и да ги прилагодат цените на стандардот на граѓаните, а како што се утврди во изминатиот период, освен намалувањето на производите опфатени со одлуките, беа воведени и намалување на цените кои не беа опфатени со антикризните мерки. Граѓаните ги охрабруваме и понатаму да пријавуваат неправилности во Државниот пазарен инспекторат. Што понатаму ќе контролираме во маркетите е дали се придржуваат до одредбите од Законот за трговија и Законот за заштита на потрошувачите, односно ќе утврдуваме дали соодветно се води трговска евиденција, дали потрошувачите се евентуално доведени до заблуда, една цена на рафт, друга на каса, реалност на попустите и слично. Од Министерството за економија велат дека нема да се продолжи мерката доколку ќе се чека носењето на Законот за забрана за нефер трговски практики, со кои треба да се стави ред во нелојалната конкуренција во трговијата и ќе доведе до намалување на цените на прехамбените производи. Очекуваме ова законско решение, кое е целосно усогласено со европската регулатива и со европско знаме, да биде усвоено во најкраток можен рок. Со законот очекуваме да се намалат цените на прехамбените и земјоделските производи. Законот за забрана за нефетрговски практики во Синџиро за снабдување на земјоделски прехамбени производи во декември 2023 година беше усвоен од владата и доставен до собранието на потек се претениците.